Државно шаховско првенство. Учествуваа седум клубови. Нашиот клуб Цар Викули веќе еве со ова второ место, оваа победа наша, така да ја кажам, веќе и го научија преку медиумите клубот. Доста го знае, ама знаете, шахот малку е во сенка. Не е толку атрактивен. Не е атрактивен ако го споредиме со другите спортови, ама еве земаме веќе залет и се промовираме преку успех. Овие деца што се до мене, уште две деца, кои не можеа да присуствуваат денес, ќе ги спомнам подоцна, за прв пат зазедоа учество на еден ваков турнир, на еден ваков натпревар и освоија солиден резултат сите четворица. Така. Тоа е второ место. Второ место од вкупно седум шаковски клубови од цела Македонија до 8 години. Имавме уште еден тим до 14 години, подоцна ќе ги спомнам и членовите од тој тим, кој ги водеше мојот колега Звонко Пецев. Меѓу другото, еве да ги претставам и другите деца, битно е да се спомнат. Мартин Гоцев, капитенот на нашиот тим, ученик во Сандо Масев, трето оделение, и Мартин Велков од село Муртино, ученик во Моноспитово во училиштето Борис Трајковски, исто така трето оделение. Заедно со Трајче Карадаковски и Јован Вукашиновиќ, тоа е тимот кој што го освои среброто на ова државно првенство за деца до 8 години. Без ни еден пораз, еве тоа заборавив да го напоменам. Така. Без ниту еден пораз. Како беше, може ли да ни опишеш, бидејќи ова се деца? Мислам дека се второодделенци, ако не се лажам. Второ и трето, така. Прв натпревар, прв пат на еден ваков турнир, ајде да кажам. Имаа ли трема или како се одвиваше сето тоа по партии? Па еве вака, јас веќе, еве пред јавноста и кога се гледаме и приватно, им се обраќам со шахисти и тоа им се допаѓа и се шахисти и ќе бидат. Може да ве изненади дека се мали, 7-8 години, ама се многу самоуверени. Многу самоуверени, тоа е добро. Можам да кажам дека нема трема, нема ни најмалку трема. Еве јас како тренер, како ментор имав повеќе трема од нив, бев многу повеќе возбуден и не знаев како ќе изреагираат на самото првенство. Имаше доста деца, како што спомнавме, турнирот беше одржан во Јахи Кемал во Скопје, се покажа како да не се прв пат на турнир, како да имаат играно повеќе, на повеќе турнири. Со еден турнир, со ни најмалку трема, со голема самодоверба и стигнаа до овој резултат.